Дел од вработените во земјоделскиот комбинат Пелагонија одржаа мирен протест на кој се пожалија дека работат од 12 до 14 часа на ден, а веќе 3 месеци без плата. Побараа итно решение на проблемот, во спротивно ќе стапат во генерален штрајк од среда. Да, ова е предупредувачки штрајк до газдите, да речем, да си знаат дека се очекува од утре понатаму, или му даваме рок, например, до среда. Ќе стапеме во вистински штрајк. Ово е сега предупредувачки, а после ќе стапеме во вистински штрајк. Што значи тоа? Тоа значи дека непочитување на работите. Ќе има фарми, кај што ќе нема луѓето да молзат, нема да хранат. Неисплатените плати не се единствените проблеми со кои се соочуваат вработените во најголемиот земјоделски комбинат во Македонија. Се жалат дека 3 години се без К15, а не добиваат ниту обштествена храна. Плюс не ни дава и обштествена исхрана. А не треба да работиме по 12, по 14 сати. Како се работи по 12, 14 сати, ако нема обществена исхрана, дали ние сме да земеме таму да јадиме на отворен простор на 40 плюс степени, ни вода, ни храна, ни ништо. Како не тетира, како не мисля, нас не знам јас. Тие не кажат сами да газди, што мисля за нас да прават. А ние се сите се просека оде ги земени по 60 години. Ние не сме деца да си игра со нас. А иначе годинава имаше производство нешто чудеси. Имаше околу 12-14 хиляди хектари чинка посејано. Тоа да се по 10 тона просек да дојде од хектар, тоа е нешто, да ви кажам, го нема никаде. Иако голем број денеска штрајкуваа, велат дека нема застој во работата на комбинатот. По изјавите за медиумите, вработените заедно со новинарските екипи се упатија до управната зграда, каде новинарите добија одговор, но не и работниците. Состојбата со ЗК Пелагонија е општо позната во последниот период. Меѓутоа, можам да кажам со сигурност, практично и она информација дека практично влеговме во склучување на договор со сите банки и со доверители, вчера званично, сари пред 3-4 дена званично беше подпишан и вчера банките пристапија кон и доверителите, кон деблокада на сметките. Денес комплетно ќе биде завршен работата и платата ќе биде исплатена. За кој период? Ќе биде исплатена плата за 12 месец, за цел 12 месец и дел од остатокот за 11 месец. И практично ќе остане неисплатена плата само една третина за 11 месец, која што за релативно брзо време ќе биде исплатена. Пред 2 месеци собственикот на комбинатот Орце Камчев, заедно со Цветан Панделески, член на бордот на директори, завршија во притвор за случајот Империја на специјалното јавно обвинителство, во кој 13-мина се осумничени за злосторничко здружување, измама, перење пари и злоупотреба на службената положба. Компанијата има долг кон банките од 23 милиони евра, а битолчани се изненадени како еден ваков земјоделски гигант со големо производство на млеко, жито и други прехранбени продукти, субвенции, стигна до ситуација да прикажува загуби.